Тетовските пожарникари вчера интервенирале во гаснење на два пожари во Тетовско. Во близина на Непроштено опожарен е производствен погон за дрвени врати и прозори, додека во Теарце целосно изгорела покуќнина во куќа, информира командирот на Територијалната противпожарна единица Тетово Ука Алити. Околу 19 часот, во противпожарната единица Тетово, граѓани се јавија дека избухнал пожар во еден објект. Значи, кај што се произведуваат дрвени врати и прозори. Тоа било меѓу село Непроштено и село Лешок. Излеговме со три противпожарни возила и седум пожарникари. Стигнавме на лице место, пожарот многу брзо го ставивме под контрола и го локализиравме целиот. Во раните утрински часови, околу 05 часот, од многу граѓани во Теарце ни се јавија дека избухнал пожар у една куќа. Од наша страна е излезено со две противпожарни возила и шест пожарникари, стигнато на лице место и пожарот бил многу брзо ставен под наша контрола и после тоа време целосно бил и локализиран. Објектот е опфатен, мислим, од пожарот, од пламените јазици, само внатрешноста од објектот. Значи, огромна е материјалната штета. Покрај големата материјална штета, во пожарот во куќата во Теарце со повреди се здобила сопственичката во обид да го изгасне. Таа со возило на брза помош била пренесена во клиничката болница во Тетово.